Штипските пожарникари бркале змија во двор на куќа во Ново Село. Акцијата била успешна, домаќините спасени од стравот и влекачот кој им го одзел мирот. Оваа необична интервенција за штипските пожарникари е ново искуство, иако досега од змии спасувале и возачи на кои тие им влегле во автомобилите. Точно, ова е несекојдневна интервенција. Имаме и други случаеви на појава на змии во моторни возила, па граѓаните ни се јавуваат. Зошто се јавуваат? Па ние сме единствена постоечка сила за заштита и спасување која што може да реагира во секаква ситуација. И затоа и они го користат тоа и ние сме должни на секој повик да излеземе да понудиме нашата помош. Истото ова со змијата деновиве се случи во Ново Село. Граѓаните биле исплашени, се јавуваат на 193, нашата екипа излегла на терен, ја отстранила змијата и сѐ е во најдобар ред. Повисоките температури деновиве, а и следниот период се најава за долго и жешко лето кое ги носи и пожарите. Во Штипско горела сува трева, а наскоро и жетварите ќе почнат со палење на страништата. Сезоната е летна почнува, вегетацијата на тревата е при крај, така да ќе имаме сѐ повеќе вакви интервенции, значи тревата е созреана. Спремни сме за овие активности, бидејќи и мобилизацијата на единицата е на највисоко ниво, со појавата, односно со почињето на жетвените активности, ќе имаме сѐ поголем број на полски пожари, како што ние ги нарекуваме. Неделава што измина, Штипската противпожарна единица интервенирала на пет пожари, од кои три на запалена сува трева и кај две опожарени возила.